Економската зона во општина Илинден се збогати со уште една инвестиција. Домашната компанија Боми 10 Логистик гради нов логистички центар. Ова е еден вид консолидирање на сите оние логистички услуги што ги пружаме веќе неполни три децении наназад. Се продолжува и понатака овдека. Нормално ќе се добијат само посовремени, пософистицирани услови, поголем простор и планот е да овозможиме некои нови видови на логистички услуги, логистички сервиси. Објектот е на површина од 42.000 квадратни метри. Складот кој што го планираме, затворениот простор треба да биде околу 10.000 квадрата. Со отворен склад исто така, управна зграда од 1200 квадрати и останатото ќе биде паркинг простори. Новата инвестиција се планира да биде готова за една година и истата се планира да обезбеди и нови работни места. Што значат овие инвестиции за општината Илинден? Инвестиција која што ќе придонесе за намалување на бројот на невработени, инвестиција која што ќе придонесе за одржлив локален економски развој. Поволностите кои што општина Илинден ги нуди е пред се ниските цени на комуналиите, кои што се намалени за 95% и сега изнесуваат 1,5 евро за метар квадратен градба инвестиција. Значи, на 1000 метри квадратни погон за производство, сето тоа ќе кошта само 1500 евра. Во рамките на компанијата Боми 10 Логистик функционира шпедитерско одделение со повеќе лиценцирани шпедитери. Покрај тоа функционираат царинските магацини во Скопје и Куманово во непосредна близина на царинскиот терминал, достапен 24 часа, 7 дена во неделата, вклучувајќи викенди и празници.